Имав средба со уште една од организациите која што ги штити правата на, на пензионерите. Ова не е наша прва средба и не е средба која што ја организираме само во време на кампањата. Туку, после серија на вакви средби во изминатава година, нашите решенија ги базиравме токму на предлозите кои што доаѓа од пензионерите и од организациите кои што ги штитат нивните права. Се заблагодаривме на поддршката која што тогаш ни ја дадоа, се заблагодаривме на советите кои што ги добивме и од кој голем дел од нив веќе ги вградивме во програмата. Сакам денеска да спомнам две од нив, кои што сметаме дека се најважни и кои што се однесуваат на проблем на една голема популација во Македонија. Новата влада на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија за прв пат ќе воведе систем на така наречена државна социјална пензија, со која на секој оној кој што не успеал да ги задоволи условите за пензионирање, државата ќе му овозможи да го ужива статусот на пензионер и да добива така наречена државна или социјална пензија. Втората тема која што сметаме дека е многу важна за сите повозрасни граѓани во нашата држава и на оние кои што се пензионери и на оние кои не се пензионери, тоа е можноста да добијат навистина бесплатно здравство, во кое и лековите и лекарските интервенции ќе ги добиваат целосно бесплатно, тоест без плаќање на партиципација, која досега им беше крупен дел од семејниот буџет. Секој од нас се соочил со епизода во аптеките, кога ќе видите некој наш постар граѓанин како доаѓа со десетина рецепти, а на крај излегува само со купени витамини, бидејќи немал пари да ги плати вистинските лекови за тоа што за секој рецепт треба да плати партиципација. Сметаме дека тоа не е во ред и сметаме дека на овие граѓани, на сите оние постари од 65 години и пензионери, треба да им обезбедиме здравство без партиципација. Господин Ивановски, како е постручен во оваа област, е ли направено проекција, ќе има ли буџетот пари за сите овие проекти, затоа што не сум сигурен на каква каса ќе налетате доколку дојдете на област? Се разбира дека буџетот ќе претрпи едно целосно проветрување и кастрење на се оно што значи непродуктивно трошење, а кое што се случува веќе полека временски период на нас. Ако ги скратите рекламите, ако скратите и некои други слични непродуктивни трошоци, нормално е, логично е дека ќе ви останат средства кои што ќе можете да ги искористите за да им помогнете на граѓани од оваа група која што, например, денеска спомна Радмила Шикерица. Само еден секунд, чисто како информација. Шокантно ми беше и мене кога ја направивме математиката. Меѓутоа, денеска во Македонија се трошат 500.000 евра дневно од буџетот за Скопје 2014. Па сега вие размислите дали е тоа нешто што враќа на граѓаните подобар живот, посигурна живеачка или некој од овие модели, бесплатно здравство и државна пензија. Ваш коментар за вчерашниот напад. Уште во текот на раните утрински часови ги доставивме сите информации до Министерството за внатрешни работи. Очекувам, се надевам и апелирам Министерството за внатрешни работи да спроведе професионална и независна истрага и да ги најде сторителите доколку тоа е можно. Меѓутоа, сакам денеска да кажам дека беше очигледно дека тој тип на насилство и напад испраќа одредена политичка порака. На сите нас кои бевме во автомобилот, ни стана јасно и ни беше јасно за време на инцидентот дека тој не е случајност и дека не е насочен од страна на некои насилници кои сакаат да создаваат хаос на улиците низ Македонија. Ако некој во оваа држава сакал да ме уплаши или да ми испрати порака дека треба да подклекнам или да се откажам од оваа битка, сакам да им порачам дека гадно се излажала. Овој инцидент, ваквиот тип на притисок, ваквиот тип на насилство на македонските улици, ме направи само поубедена дека на 5 јуни граѓаните ќе гласаат за Македонија без политички кавги, без политички конфликти и без насилство. 12 часа по инцидентот, сега може би ве напушти стравот од синоќа. Може ли да се присетите колку мина беа, какви беа маскирани лица, со какво возило ви представили? Да, бејаќите што се случило. Еве, накусо. Значи, според кажувањата или сведочењата на оние кои беа со мене во автомобилот, бидејќи јас бев практично на спротивната страна и помалку можев да видам што се случува, во автомобилот биле тројца, мажи,
од кои што само никот на двајцата можеле кратко да го видат, бидејќи го отвориле прозорецот. Меѓутоа, ништо повеќе, бидејќи се случуваше во краток временски период и состојбата беше прилично напната. Целта на сите нас во автомобилот беше да не дојде до инцидент и да го избегнеме инцидентот, а очигледно дека нивната намера беше да се испрати некоја порака. По заминување од митингот во Прилеп, возевме по патот кон Росоман, на еден дел од овој релативно лош и тесен пат, кој што е многу темен, забележавме дека еден автомобил по долго време ни аблендира. Во првиот момент помисли возачот дека сака да претекне и ја намали брзината на возење и навистина овој автомобил тргна да не претекнува. Меѓутоа, кога стигна паралелно со нашиот автомобил, практично се виде дека возат паралелно, ниту сакаат да не претекнат, ниту сакаат да се откажат од претекнувањето, вртеа лево-десно како да сакаат или да не застанат на патот, или да не турнат од патот. После само неколку секунди, такво паралелно возење, кој што јас сум го видела само на криминални филмови, забележавме како се отвара прозорецот на предното совозачко седиште и како фрлаат дрвни шишиња, мислам дека биле со вода, ми кажа, по нашиот автомобил. Во тој момент нашиот возач забрза интензивно, отидовме напред, а тие се откажаа, се свртеа и се вратија назад. Така што мислам беше писо, тешко беше да се паметат сите елементи од инцидентот, меѓутоа јасно беше дека не се работи за неколку мина насилници кои не знаат како да што прават. Мислам тоа беше јасно бидејќи нашиот автомобил беше цел. И во моментот кога ја испратија пораката, се вратија назад, не продолжија по патот. Дали имате доволно тукач да се Не, знаете како, си го поставувам прашањето дали во оваа држава треба некој да настрада за да сфатиме до каде дојде на работата. Јас сум навистина среќна што во ситуацијата никој од нас не е повреден и што во ситуацијата поминавме без никакви оштетувања. Меѓутоа, јас се сеќавам на такви ситуации во нашето соседство, кога првите пораки беа вакви, ништо не се случуваше, а потоа луѓе настрадаа. Значи, токму поради тоа одлучивме да излеземе јавно и да кажеме дека ова се случува, за да нема дилеми дека некои работи навистина се тргнати во безум. Шекарински имаше повеќе демолирани штабови во текот на кампањата кога се случува овој инцидент. Можно ли ова да е повез до инциденти на самиот ден на понедела и да ми се повтори кривавата 2008? Сакам до крајот да бидам оптимист. Меѓутоа, јасно е дека насилството и тензиите во Македонија се силни и се зголемуваат како се приближува денот на избори. Она во што сум дополнително сигурна, е дека граѓаните на Република Македонија ќе ја носат одлуката дали ќе го казнат насилството или ќе го аминуваат. Големиот одзив на 5 јуни мислам дека ќе покаже дека граѓаните на Македонија сакаат да се стави крај на ваквиот живот во нашата. Благодарам. Пријатно.